And the match might be Sabina Aliyeva is the winner. Победник во категоријата до 72 килограми е Сабира Алиева од Азербејджан. А второто место ги припадне. И прво место европски шампион Сабира Алиева, Азербејджан. Европа джуниор вестерн шампион и категори минус 72 килограми Сабина Алиева фром Азербејджан. А сега да ја поздравиме и химната на Азербејджан.